Груевски се пазарал за уставното име и тоа преку тајни посредници. Од негова страна бил Сашо Мијалков, а од Грчка, неговиот близок бизнис партнер, Емануел Малелис Манули. Ова, според лидерот на СДСМ Зоран Заев, може да се слушне од разговорите во 33-та бомба, посветена на промената на името на земјава. Според него, постоел паралелен преговарачки процес од оној во Обединетите нации. Тука сум со човеко што оди да разговара. Да. Ги знаеш до скоро информациите? Ги знам, да. Сега, денеска дојда они. Аха. Еден од нивните представници. Да се покажеме и неко домаќини. Да, дојда денеска. Тој поде Белкиот, не знам дали се. Аха. Не тој... Да, предпоставам кој е. Тој што е Асли... Грк, овој другиот се малку мешавина. Во еден од разговорите, како што рече, се слуша како на интерфон врска меѓу Милошевски, Груевски и Мијалков се калкулира со име со кое Мијалков би преговарал. Мислењето кое го дава Милошевски е пред Република Македонија да стои политичка референца, а во заграда после името географска. Некој пример, на пример, независна република, друго што би можел, демократска република. Независна, демократска, суверена може да биде. Мислам, тие три вака се горе-долу. Пред република? Па пред република да биде, да. Независна република Македонија, во заграда, сега зборам директно за сите нешта, во заграда горна, независна или суверена република Македонија, во заграда северна. Според Заев, дури и самите признаваат дека името кое го предлагаат е пресложено, дури посложено и од привремената референца Фиром. Ако јас имам два избори, едната да биде Горна Република Македонија, или на англиски Upper Republic of Macedonia, и втората да биде Independent Republic of Macedonia, во заграда Upper, јас како македонец, еден овак е долгорочно, би одел на втората. Заграда Вардар? Или во заграда Вардар, да. Значи, кога би бирал помеѓу Вардар Republic of Macedonia или Upper Republic of Macedonia како едно име, без загради, без ништо, или Independent Republic of Macedonia во заграда Вардар или во заграда Горна, јас би ја одбрал оваа опција со заградата. Како што вели лидерот на СДСМ Зоран Заев, во последниот разговор Груевски на претеничката Силвана Бонева и признава дека тој и Сашо Мијалков прифатиле грчки предлог за името. Ја во викам на Фуле кој беше, викам, еве, ние прифатим. Еве, нека го прифатат. Они тоа што нивниот представник го предложи, и сме завршиле работата, одиме на референдум. Да, предлог во таја могот. Па не сум ја крив што предлог во таја могот. Не мочам ја, они Аха, ама што ако речат не? Епа, ако речат не, викам, ке размислуваме понатаму нешто друго. Многу сум загрижен. И јас сум многу загрижен. Заев тврди дека постојат уште илјадници разговори за пазарењето за името, но не ги објавува за да не наштети на официјалниот преговарачки процес. Но во име на внимателноста кон нашата земја, кон иднината, за да не ги загрозиме перспективите во преговарачкиот процес, ова денеска што го објавивме сосема доволно за да јавно прашам. Сега што правиме Никола Груевски? Кој е лицемерниот? Дали е фер позицијата на Социјалдемократскиот сојуз, граѓаните да го знаат ставот на партијата или твоето лицемерие? На сите полиња, па и на полето на патриотизмот, на кое што си ја отрул Македонија, а и незините граѓани. Додека трае протестот пред владата, опозицијата нема да објавува бомби, но сепак вети дека по неговото завршување ќе ги објави сите ветени разговори, вклучително и за случајот Смилковско езеро.